Pozdrav familijo, ja sam Nikix, dobro te vono video. Deneska Luigi snimame reakcija na smešni tepački vo školu. Ja se nadevam deka ova video seriozno ke bide tepački vo školu, kako što prošlo to inače. Pred da mi kažete mnogo, kao Nikix, šo ti je, šo podržviš nasilstvo jedno drugo. Ne podržvam nasilstvo, tuku se ova seriozno smešni tepački kao nešto znamo ke se zaturkete jedno drugo. Ja se smejam zato što ja sam vo školu i mi je smešno bukvalno kao da si se nasmijam na makata što ja sam vo školu. Tako da, nemojte mnogo vije hejterčinova po komentarima mi pišite Nikix ti promoviraš nasilstvo jedno, drugo, ova, ona. Nemojte takvi gluposti zato što seriozno ne promoviram nasilstvo ili pak tepački. Ja to ne go obožavam bukvalno. Tako da, pravim je danaska reakcija na to. Pozadi ne mi je namesten krevetov. Mama, to ime namesti go, mame. Lol, što se gubam i jas. Kako ga ime je stan. Bravo, i sveki ga frljam. I kao, ja sam ureden. Ja sam bil ureden. Ureden sam se zedam. Ovde pak ima mališta, bravo. Svekde ne ureden. Ajde, znači, fakt, dokoliko ima nekoj fajtoj tepački mislev. Lol, što se zaseli vaka, ne znam. Dokoliko ima takvi tepački, ona što se baš ozbiljni, ja ke se nasmijam kako da ne vidit bez ić. No mame, zapravo sam da ti moram da ti kakam. Во тепачка, мафија, иначе женски се тепец, а женски бе биле главнија се тепец. Мршу пичу, мат. Окей, извреѓа фунма. Значи, во тепачка, ја мистит косава. Окей, опа, дори си ги подкреват или фармерки, или хеланки, шо и се не можам да видам. Квалитетов нула. Видете ги, видете ги. Бога ми две бе, какви се? Nikix, смеш! Како го фати в бател. На него, сега некем да бидам рацист или едно друго, како се веќе тови е националиста, туку на него само се гледат заби бе. Нишо друго, да жабели му се само заби бе. Окей. Удри бре! Ау, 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 ау. Ей, бател, бател, супер. Почна на ден сам бател, гледайте го. Ей, шопрет, ей, шопрет. Ово мислам дека е той со забите шо само му се гледа. Леле, како се фатија, закоси. Ау, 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 ау. Не, шопа. Сериозно, ваква тепачка сериозно е смешно, а гледаш. Обична тепачка реално не подржавам, а ова мој може да се речица. Не, мислам насилство, а 300 глупости, туку смешно е реално. Ау. Бате во сенкана му играше нон-стоп, окей. Файт, значи пак две женски нешо се зачапка. Окей. Да. Ме интересира дали ќе се степет, пошто ги ова по јадранки, или по не знам како се веќе друго. Јас реално не ги разбирам шо зборува затоа што не знам англиски. Единичар сите во школа, окей, единици. Значи тоа викат као, опа, нешто разбрав, кјути. Ова викат као, не ме интересира, не знам. Шо, овие американци бе дали одет во школа со пижами, видете ова. Видете по пижами буквално. Оу, нешо строго и рече, чеки. Чеки. Јас не ја разбрав, затоа не се смеам. Еј, ама дебела, ама дебела, сега некам пак да испаднам крив или нешо као Nikix ти подржвиш брата, веќе се као сами као по дебели едно друго ти ги вредјаш. Не вредјам туку така едноставно видете, а по пижами од наш школу и дукс. Најсе и ни овде, мислам некам да увредам некој шо е по дебел туку. О, еј, како си ојде ова. Ова е во типу на... Плиз, остајте ме, плиз. Еј, и ништо не рече. Ва, двајца, нејов ми изгледа некако така понабилдан од другиот, така да, јас не го поштовам то као типот на, ај сак му се степам затоа што јас као сум нечо поголем од него, тоа јас не го поддржвам, така да,
Fuck off, овие по-големия. Ей, опа, овие одма се фатија, овие одма се фатија. Ей, се смејт дури, бател. Ој, ей, ей, ова ако гопнеше в глад, јас... Ей, ја... Ова ако го... Ова ако гопнеше... Риб. Ей, загас го фати. Загас го... Фатен на дело. Фатен на дело, батево, фајкат загас. Шо ли, дај... О. Не знае во Америка дека прави вакви работи, реално. Опа, го намава. О, е се, е, ова јас не го подржувам. Реално, колку и да се насмејам, јас ова не го подржувам. А, глупен ниов, ова е во сина мајца, ке речем. Затоа што не го мава туку го држи само као на, за нога или сад да, да падне долу. А овај веќе го натреска јако. Овај го направи лом. Гледате, знаеш као, овај поголем од другиот фанака, мислам се дали во години не знам, ама ниов е понизок, е ниов поголем и као, ела брат, ке му се чепкам, не е то, то финта. Ова, е, ова последнава му е опна. Окей, двајца кускули! Лол? Кускули, леле, колку... Ја сум... Окей... Опа, шо му направи, what the fuck? Ој, сам панна! Ој, сам панна! Иначе квалитетов не е до мене, да мислите дека е до мене... От таму нешто се губят. Опа, опа, опа! Овие, овие го фатија селјачкото. Овие го фатија селјачкото фул. Ако се тепаме, оу. Пак две женски, значи женски се тепат во школа. То ми е наслов на видео. Овие ми изгледат се како полицајки, значи то униформа исто. Ова, ова не знам назад шо, шо су филма, не шо мак. Ши шо ак стоје двака? Јас овде ништо не разбрав. Чекај, what the fuck? Кога, значи... Колко е глупо мали девојчина на неш да застане да се тепе, брат, и никој од поголемиве да не одбране, тој е, значи... Катастрофа, катастрофа за народа. Еее, ама шо најако се спремен, се спремен вака и само почвен. Лол. Опа, ќе намаля малце пиште. Оу, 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 се фатија за јажина ова, за костиве, мислам, за која жина ви, исти која жина. То би било то за ова видео, јас се надам дека вие уживавте, јас не уживав реално нешто, вау, не се наснам нешто нај-нај, ама добро беше. Лайкнете за уште вакви видеа, не подржвам уште нешто, ќе кажам тепачки, едно друго, се сакам да се направи со муабет, едно друго, 300 глупости. Лайкнете, сабскринете, се останите, никак свем не се познават во ова мајица, нешто, мислам во ова блуза, не се познават толку мускуло, мада, ве, ве. Пак сум најед. Лайкнете, сабскринете, се станите никик свем, најака фамилија во Охрид, а и не знам каде, не се гнасно на тоа видео. И рпа, па, и рра.